Ајде да видиме кој се тоа помилува денеска претседателката Гордана Силјановска Давкова, а не се, односно уставобранителите. А пази, знаеш каков муабет им ширеа на уставобранителите? Знам, знам, многу добро знам. Пролет има едно, па за Пролет ќе ве помилуеме, после за 1 мај, после за, чекај, сега ќе биде јуни, јули, август. Значи директно врз претседателката притисок ќе се правело, директно ќе се правело и они ќе биделе ослободени, иш да не се Мало сутра. Сега, да, и Мене ми кажаа за двајца дека се сериозни наркодилери. Потполно се ослободуваат од понатамошно извршување на казна затвор осудените лица Раде Здравко Јовановиќ од село Криволак, Алберт Тарзан Илиевски од Кавадарци, Николче Љубе Костадиновски од Куманово, Зеадин Сали Мифтари од село Черкезе. Делумно се ослободуваат од понатамошно извршување на казната затвор осудените лица Емир Надир Јонузи, Коле Петре Талески, Чушков Јордан Сашо, Исмаили Џелал Јетмире. Ја овдека мислам дека Зеадин Мифтари да не беше он нешто уставобранител? Ко заветна да има пеено. Нешто така три пати на ден. А може и Тарзан да бил. Тарзан е сигурно уставобранител.